Донатор за новото издание што е потпишано од Нисмо е сериската Арија e-Force со батерија од 87 киловатчасови, но направени се мноштво надградби за да овозможи уште повозбудливо возачко искуство. Моќноста се зголемува на 435 коњски сили, речиси 130 коњи повеќе од донаторот, додека вртежниот момент од импресивни 600 њутон метри остана непроменет. Таквата комбинација е доволна за забрзување од стоење до 100 километри на час за 5 секунди. Арија Нисмо не е само брза. Благодарение на подобрувањата на системот за погон на четири тркала e-Force, акцентот е ставен на агилноста и динамичката реакција. Специјално подесениот систем e-Force на Арија Нисмо може да го максимизира механичкото држење со прилагодување на силата што се испраќа на секое тркало и се надгледува 10.000 пати во секунда. Со распределување на силата 60 спрема 40 во корист на задната оска, системот дава поспортско чувство во споредба со обичната Арија e-Force, обезбедувајќи 12% подобрување во перформансите во свиоци. Потпирањето исто така е сеопфатно преработено со ревидирани стабилизатори, пружини и амортизери, за да се постигне подобрена рамнотежа и контрола на телото и поголема агилност при повисоки брзини. Дизајнот на Арија Нисмо е суптилно освежен за да ја одрази спортската ДНК и ќе обезбедат да се издвојува од секојдневното користење. Љубителите на електричните перформанси ќе треба да одвојат разумна сума од 65.000 евра, што е веќе вообичаена за оваквите возила.